Станува збор за една од најголемите капитални инвестиции во училиштето, уствари еден од најголемите проекти кои треба да се извршат во ова училиште. Станува збор за школскиот двор, кој е моментално пренаменет или реконструиран како мултифункционално спортско игралиште. Станува збор за 1100 метри квадратни, од кои целокупното игралиште се простира на таа површина. Инфраструктурно имаме поврзување помеѓу поплочување на бекатон плочки за надворешните лица и некаде околу 900 квадрати ќе биде построено асфалтно игралиште кој ќе се пренамени во мултифункционално спортско игралиште. Благодарение на локалната самоуправа и градоначалникот, инвестициите ги После комплетната, да наречам, реконструкција на внатрешниот дел и дел од фасадата на ова училиште, сега пристапуваме кон уредување на дворното место. Како што разбрав од директорот, после 50 години се уредува дворното место и спортските игралишта, досега никогаш не било реконструирано и со ова ќе завршиме еден голем циклус на инвестиции во ова училиште овие десетина години. Вкупните инвестиции досега се околу 600, можеби и повеќе илјади евра. Се направија многу проекти, а овој проект сега на мултинаменско игралиште и комплетно средување на дворното место изнесува 2 милиони денари, средства кои што се обезбедени од буџетот на локалната самоуправа. Континуитетот на инвестирање во ова училиште ќе продолжи и понатаму. Пред се да кажам дека ова игралиште ќе биде мултинаменско, ќе се користи за кошарка, одбојка, ракомет, мал фудбал и сите други училишни спортови, ќе можат да користат покрај децата и ентузијастите кои се наоѓаат тука во градот и околината на ова училиште, бидејќи ќе биде осветлено и во вечерните часови со рефлектори. Ќе бидат уредени другите делови од дворот со бекатон плочки. И да напоменам следно, дека наредни фази, како идни инвестиции во ова училиште, ќе биде правење на проект за термофасада, со што во многу ќе заштеди и електрична енергија и ќе заштедува енергија во текот на зимскиот, летниот период и подобра звучна изолација ќе му обезбедиме во иднина. Ова локална самоуправа не вложуваше само во ова училиште, вложувавме и во подрачното училиште во населеното место Мажучиште, меѓутоа и во сите основни и средни училишта и музичкото училиште на територијата на општина Прилеп. Досега имаме инвестирано вкупно преку 12 милиони евра инвестиции во образованието, а вложувајќи во образованието, ние фактички вложуваме во нашата иднина. Затоа овие се едни од најдрагите инвестиции на оваа локална самоуправа, ќе продолжиме и понатаму.